Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Кога сме радосни, кога сме среќни, убаво е, нели, убаво е, нели, да имаш другар, да бидеш другар. Со другарот радоста се дели, со другарот радоста се дели. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Кога пак нешто наопаку оди и болка не тишти, и болка не мачи, да имаш другар и тоа ќе мине. Другарството најмногу ми значи. Другарството најмногу ми значи. Слушај, престани да тропаш со ногата. Ме деконцентрираш! Ме нервираш! Не можам ни 10 секунди да се задлабочам врз таблата. Бре, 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 што ми изнаприкажа? Не можел ни 10 секунди да се задлабочи на таблата. Оре, денес не те спасува ни Анатолиј Карпов. Е, ќе видиме. Аха, ни Каспаров. Е, ќе видиме. Ни Љубомир Љубоевиќ. Ни никој не те спасува. Така да си знаеш. Ајде сега ти, Гоце, само размислувај ти, нуркај ти, нуркај вака, пливај, пливај. Еве, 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 и не тропам. Еве, не тропам. А ти, ајде, размислувај, размислувај, Гоце Спаски, Гоце Хибнер, Гоце Портиш, ајде, размислувај. Е, баш да видам што ќе смисли. И ќе видиш, да знаеш дека ќе видиш каков потег ќе ти смислам, има да се чудиш. Мене, мене потег. Тебе, тебе. Е, во животна форма сум, ти не знаеш во каква животна форма сум. Денес ни 10 велемајстори ништо не ми можат. На сите можам да им играм симултанка, и тоа со топфора, со коњфора, со ловецфора. Ама што зборуваш? Море, има да нема да знаат на која страна да се свртат. Ма немаш врска. Ти ќе играш симултанка со топфора, со ловецфора. Ајде. Јас? Ами кој? Па ти не знаеш во каква животна форма сум. Во каква си животна форма? Чекај, чекај, сега да пипнеш само. Само да го надувам. Пипни. А? Добро. Камче? Па камче, камче, ама што ако е камче? Па шах не се игра со ова. Шах се игра со ова. Разбираш? Знам дека се игра со тоа, ама знаеш, за шах е потребно и ова, и камче, тука треба издржливост, треба кондиција, треба сила. Значи ти си сега во животна форма, нели? Е, да знаеш дека ќе те матирам во три потега. Така да знаеш. Ти мене ќе ме матираш. Сега ќе видиш. Па, слушај, да знаеш какви матни води ти спремам, што не може да ги преплива ни Марк Шпиц, кога беше во најдобрите пливачки времиња, а не ти, што кога ќе видиш базен, мислиш дека е рибник или дека е аквариум. Сигурен си? Сигурен сум. Е, ќе видиме. Е, ај ќе видиме. Ајде, идиме. Добро. Добро. Само сега кога ќе ти одиграм еден потег, немој да се чудиш што те нашло. Ќе се чудам. Еве вака. Ајде, ајде. Играм коњ. Кој е коњ? Ма, играм со мојот коњ. Играм од Ш1 на З3. Од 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 Ш1 на З3. Ајде, ти си на потег. Ајде, што чекаш? Ајде, играј да те видам. Играј, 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 играј. Ајде, ајде, ајде. Чекај да се сконцентрирам. А, да се сконцентрираш сакаш. Ајде, сконцентрирај се да те видам. Аха. Од Ш1 1 на З3. 3. Да видиш ти со кого играш шах. Ш1, З3. Да, да. Ајде да те видам. Ова. Јас. Ај, ај, ај. Ништо. Се предавам. Зошто? Како тоа се предаваш? Па ти не тргна ни еден потег, како тоа? Ма што ти е тебе денеска? Е? А? На мајстор како мене сѐ му е јасно уште од првиот потег. Ти честитам, Гоце. Благодарам, Гоце. Момче. Молам, тато. Што мислиш, дали учителката знае дека јас вчера ти ги напишав домашните задачи? Треба да одговорам искрено? Па мислам дека не знае. Зошто? А знаеш што ми рече? Што ти рече? Ми рече дека сум направила толку многу грешки што денес и ти ќе мораш да ми помогнеш. Добар ден, тато. Стасавме. О, добар ден, добар ден. Добро, а како поминавте попат? Многу убаво, многу убаво. Аха. А како, имаше ли турканица во возот? Турканица? Аха. Игла да се фрлеше, немаше каде да падне. И? И што и? Јас и бате некако се снајдовме, најдовме две слободни места и си седнавме. Аха. А баба ти и сестра ти? А, и дада најде едно слободно место и таа седна, ама... Што ама? Баба не најде. Баба мораше цело време да стои. Мамо, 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 фатив девет муви. Браво, браво, јас мислам учиш, а ти фаќаш муви. Па што можев кога ми додеваат? Морав да им покажам со кого имаат работа. Еве, еве, пет се машки, а четири се женски. Ако ништо друго, барем си научил да ги разликуваш. Само не ми е јасно како успеваш. И многу лесно. Машките се вртат околу чашата со вино на тато, а женските околу твоето огледало. Гоце. Е, Гоце, Гоце. Тебе, Гоце, колку што се сеќавам, татко ти ти вети велосипед, ако ја поправиш оценката по математика. Да, наставнику. И? Ти купи ли? Да, наставнику. Јас ја поправив единицата по математика, а тате ми купи нов велосипед. Браво, браво, седи, Гоце. Благодарам. Браво, убаво. Ветувањата треба да се исполнуваат. Да, да. Убаво, Гоце, убаво. Што е ова? Што е ова, Гоце? Па ти, Гоце, си изнаредил единици по сите други предмети. Гоце, па што правиш ти по цел ден? Како што правам, наставнику? Па си го возам новиот велосипед што ми го купи татко ми. Добар ден, мамо. Добар ден, сине. Како си помина денес на училиште? Лошо, мамо. Пак ништо не си знаел. Ама не, мамо, сѐ знаев, чесен збор. Па тогаш? Денес првпат одговорив точно на прашањето што ми го постави наставникот по биологија. А што те праша? Ме праша што е биологијата. А ти што му одговори? Мамо, јас му одговорив најточно и најискрено што може да биде. Му реков: „Биологијата е предмет од кој секогаш имам главоболка и поради кој најчесто добивам само единици.“ Му одговорив најточно и најискрено и пак добив единица. Слушај, кажи, кажи. Татко ми е подобар и поумен од татко ти. И татко ми повеќе знае од твојот татко. Од кај ти е тој мудар заклучок? Туф, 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 туф. Е, од каде? Па јас добив петка за домашната работа што ми ја напиша татко ми, а ти доби одвај тројче доби. Добар ден. Добар ден, седи. А, добро, добро, одлично, скоро многу добро. Значи, денес никој не е отсутен. Не, не, не. А, да, само да го запишеме часот. Е, одлично. Денес малку ќе испрашуваме. Ура! Три пати! Ура! Чекајте, чекајте, нешто сакате да кажете? А, што? Не само ура, затоа што ќе испрашувате наставник. Да, да. А, ќе испрашуваме, па да, да видиме што сте научиле. А кој рече ура прв? Јас реков. И јас, и јас. И јас реков, јас реков три пати ура за Колумбо. Многу добро. Јас реков прв ура. Одлично, скоро добро. Е, сега да видиме што знаете, колумбовци. Ајде, сите трг пред картата, прв, втор, трет, четврт. Ајде да видиме. Зошто јас втор, сами? Прв, прв реков. Прв, ајде, така, многу добро, многу добро. Е, сега да се договориме. Мир, Да се договориме. Сакате постаро да испрашуваме или да свртиме нов лист? Да, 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 да. Што да, да, да? А, сакав да кажам постаро. Да, постаро. Да не вртиме нов лист, да не вртиме. Да не вртиме. Добро, а да не сакате случајно со музика? Па со музика, наставнику, па со музика. Без музика не оди, наставнику. Со музика е некако многу поинтересно. Така, музикално е. Музикално. Па одлично, добро, како што сакате, мили почитувани патници, тогаш заземете си ги своите места и без турканици, ве молам, без турканици да не игра прачката. Еве, прачката ќе игра. Ќе игра прачка. Моме. Плаче. Еве, со мир, со музика. Оп, да видиме. Доста! Ајде сега право на своите места. Трк! И мир! Значи, почнуваме со испрашувањето, добро. Да видите што сум ви спремил. Значи, вака. Една патка и еден патор паткаат од Матка за Марко Поло. За Улан Батор. Не, немој ти да бидеш Улав. Улан Батор, Улан. Така, Улан Батор. Седи така. А сега еден рис и еден волк, ни сит, ни гладен, се течкаат, се пречкаат во Колумбо. Во Гладен Баден. Не бе, поце. Многу си ти гладен. Баден, Баден. Ба. Во Баден Баден. Така, седи. А сега, еден кит и два елена вити ги шета некој трчилаж низ Мексико Сити. Браво, така се знае. Една мајмуница лута и еден мајмун, што знам зошто кисел, прават мајмулаци по гранките на дрворедите во Ја знам, ја знам. Во? Во Брисел. Браво, браво. Е, така. А еден тигар, леле каков, и два слона се навасуваат, се подјадуваат во Јас. Во, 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 ајде, ајде, Марко. Цербелона. Немој ти да си Цербелона. Барцелона. Така, така, браво, така. Барцелона. А еден чевел тесен и една влечка лева ги продава како чифт чизми еден сеирџија во Јас, ајде. Јас, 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 јас. Ајде, Колумбо. Во Женева. Браво. Така, така, браво. Е, добро. Е, а една цреша и една банана за китени обетки ги продава еден пазарџија. На Куба, во Хавана. Браво, злато, така треба да се знае. Така треба, така треба да се знае. А една стара географска карта и еден ништо понов ремен ги разменува за нова дулбија еден морнар во Јас, јас да кажам, јас. Гоце. Кажи, Магела. Во Кремен, во Кремен. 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 Ајде да те видам Кремен, каде е тој Кремен? Покажи на картата. Ајде бргу, бргу. Да видам каде е тој Кремен. Ајде, ајде. Каде, каде? Каде? Не таму, овде гледај. Така. Индискиот океан. А, и значи, исчезнал Кременот, а? Ама не, не, наставнику, не е исчезнал. Не. Значи, еден ништо понов ремен се бара, се бара, се бара. Во, кажи, во? Во Бремен. Во Бремен! Така, седи. Браво, ја. Не ти е срам, друг пат да знаеш подобро. Да учиш. Ти реков ја. Молам, на крајот на патувањето, мислам на испрашувањето, на крајот згора само уште два-три збора. Песничкава можеби ништо не кажува, можеби малку и подлажува, ама ќе се согласите, лажовита, не лажовита, сепак е шеговита. Трчајте, барајте географска карта, атлас, глобус, и не молчете, гласно барајте што е, каде е, сѐ ќе ви стане јасно. Ако шегава не ја свативте, молам до зборче да ни ја вратите. Молам. Аха. Замислувам, да речеме, еден патот, му велам: паткај до Улан Батор. Замислувам волк, ни сит, ни гладен, него го шетам низ Баден-Баден. Во Баден купувам два-три слона, ете ме со нив во Барцелона. Јавнувам некаков гаќу респетел и го освојувам Попокатепетел. Час сум во Пекинг, час во Џакарта, хеј, хеј. Петка за оној што измисли карта, хеј, хеј. Со моите рими, без ни малку мака, низ светот на шега патувам така. Ако шегава не ја сфатите, молам до збор да ми ја вратите. Па наоѓам, да речеме, дурдија стара и шарам, барам низ Ниагара. Пишувам писмо до една Лулу, чекај ме, Лулу, во Хонолулу. Час сум во Пекинг, час во Џакарта, хеј, хеј. Петка за оној што измисли карта, хеј, хеј. Со моите рими, без ни малку мака, низ светот на шега патувам така. Ако шегава не ја сфатите, молам до збор да ми ја вратите. Има во моето одделение еден Пецо. Пецо Костреш. Оној што има коса како на кострешен еж. Е, тој Пецо Костреш. Тој Пецо е жива географска енциклопедија. Со врзани очи може да каже што е, каде е, знае сѐ што ќе го прашаат и нема да го прашаат. Е, овде, еве тука е Венецуела, а главен град на Венецуела е Каракас. Овде се водопадите на Ниагара, овде е Танзанија, а тука е највисокиот врв во Африка, Килиманџаро. Овде е Боливија, а соседи на Боливија се Перу, Бразил, Парагвај, Аргентина и Чиле. В сон да го прашаат, ќе каже која е најдолгата, а која најбогата река со вода на светот. Па како се викаат екваторските шуми или тревните појаси во Јужна Америка, па кои основни фактори влијаат врз формирањето на климата во одделни области, што и да го прашаат, нема промашување кај Пецо Костреш. Јас сум енциклопедија, само не му се знае. Петка, а мене пак се знае. Двојче. Пецо знае, знае што знае, ама не знае, на пример, како се вика вештачкото езеро крај Богданци, каде што има ред вода, ред крап, ред вода, ред кленови. А јас ете знам. Сум чул, вели, за едно такво езеро со смешно име, ама никако да го запаметам. Смешно име. Паљурци, смешно име. А кога татко ми ќе му донесе риби од Паљурци, рибите не му се смешни. Или ќе го прашам: А кое е главното село во Гевгелија? А тој? Негорци. Поради оние негорските бањи. Стојаково, Стојаково му велам. Е, Стојаково! Таму живее дедо ми и вујко ми. Пецо, врска нема дека од браната на Тиквешкото езеро до Скочивир се оди само по воден пат и никако поинаку. Врска нема, врска нема. Што ми е грижа за тоа, вели? За тоа не пишува во учебниците. Паљурци и Тиквешкото езеро ги немало на географските карти. Е? А за мене ги има. Колку фудбалски клубови носат имиња на реки? Вардар, Брегалница, Тимок, Сутеска или пак имиња на градови? Рома, Наполи, Загреб, Ливерпул, Манчестер Юнајтед, Сараево, Верона. И за тоа ништо не пишувало во учебниците. А за мене пишува, нели? Пецо Костреш знае, знае низ кои се места тече, да речеме, Сутеска, а врска нема на кое место на табелата на Првата сојузна фудбалска лига се наоѓа Сутеска, ниту пак дали игра во Првата или во последната лига. Знае, добро, знае по што е значаен градот Ливерпул, а врска нема дали Ливерпул бил фудбалски првак на Европа или не. И пак нему петка, мене двојче. Добро, Пецо знае колку се високи Хималаите. Знае. Јас не знам. Ама знам дека еднаш Ристо и Чанката од фурка, кај него што со татко ми одиме понекогаш по саботите и во неделите, затоа што фурка е близу до Дојран. Е, Пецо и за ова нема врска. А знам дека тој Ристо и Чанката и самиот се обидел да ги освои Хималаите пред да се родам јас. Добро, но не му успеало. И пак на Пецо петка, мене двојче. И за тоа не пишувало во учебниците. Кострежот знае се што пишува во учебниците. За она што го нема во нив, ни да зине. И пак ништо. И пак ништо. Нему петка, мене двојче. Еве, јас морам да го избубам сето она што го знае Кострешот, а тој она што го знам јас, не мора. Не мора. Море, море, ќе го изедам атласов. Од првата до последната страница ќе го изедам. Ако сите во моето оделение не мислат дека и не заслужувам повеќе од двојче. И најдов кому да го кажувам ова, што не го знае дури ни Пецо. Ним. Ним, што исто како Пецо знаат со кого се граничи, да речеме, една Франција, а врска немаат со какви резултати истата таа Франција во последно време на истите тие соседи им одржува вистински часови. Добро, мислам по фудбал. Нека научат, па ќе разговараме. А јас? Јас ќе го научам она што го знае Пецо. Ќе види тој, а и тие. Ќе видиме за кого се двојчињата, а за кого петките. Ќе видиме, ќе видиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Кога сме радосни, кога сме среќни, убаво е, нели, убаво е, нели, да имаш другар, да бидеш другар. Со другарот радоста се дели, со другарот радоста се дели. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Ајде, ајде, да се дружиме. Без другари е тажно, другарството е важно. Ајде, ајде, да се дружиме. Кога пак нешто Другото најмногу ми значи.